Се наоѓаме во селото Крошореде, кое е едно од најубавите села во Егејска Македонија, се наоѓа некаде 10 километри од македонско-грчката граница и ова по таткова линија родното место на македонскиот премиер Никола Груевски. Во изминатите неколку години, почитувани гледачи, имавме неколку јавувања или имав безброј писма со две прашања. Како прво, дали во ова село се наоѓа споменикот на Никос Груос, грчкиот војник Никос Груос, и какви се релациите или роднинските врски на Никос Груос со македонскиот премиер Никола Груевски? Во изминатите неколку недели, не неколку пати, почитувани гледачи, се обидовме да одиме тука во селото Крошореди и да ја провериме веродостојноста на таа приказна за грчкиот војник Никос Груос. Првиот пат не успеавме да влеземе, бидејќи бевме вратени од грчката граница поради немање соодветна дозвола. Вториот пат, еден од нашите сниматели ги заборави личните документи. Денес на 3 јуни, некаде околу 13 часот по македонско време, дојдовме тука во Крошореди да ја провериме целата таа приказна. Клучното прашање, почитувани гледачи, кое треба да го одговориме во оваа наша емисија е дали тој споменик што се наоѓа веднаш позади нас е споменикот на Никос Груос, на храбриот грчки војник, и какви се неговите роднински релации со господинот Никола Груевски или денешниот македонски претседател. Господине Петре, вие сте од селото Крошоради, кое е едно од убавите македонски села во Егејска Македонија, каде 10 километри од македонско-грчката граница. 3 километри, не 10. Вие бевте поранешен коџобашија на ова село во неколку мандати. Пред 12 години. За нашата приказна е интересно дека ова село е родното место на македонскиот премиер Никола Груевски. Дедо ми тоа беше од Сетина дедо ми, а мајка ми беше домазите Крошодари. Значи, дедо му е роден од И живеа тоа. Значи, колку што ве разбирам, неговиот дедо е роден во селото Сетина, ама е оженет со бабата Никола Груевски и е дојден тука домазет да живее во селото Крошоради. И живеа на Крошодари. Значи, тука во Крошоради. Крошодари. Дедо му загинува во 1940 година како грчки војник во грчко-албанската војна. На албанската војна, тоа е. Еве, почитувани гледачи, и слободно самите може да прочитате и самите може да видите. Тука пишува дека овој споменик е посветен на луѓето кои 1940 година загинаа храбро борејќи се за грчката држава. И тука меѓу 11-те споменати имиња е името на Никос Грујос. Помалку и се избледени буквите, помалку се излижени буквите, меѓутоа јасно може да се прочита Грујос Никос, а тоа е дедото на македонскиот премиер Никола Груевски, кој како грчки војник храбро се борел за грчката држава и некаде 1940 година загинал пред да биде роден таткото на македонскиот премиер Никола Груевски. Тука се некои пет-шест луѓе од селото Крошоради кои загинуваат таа 1940 година, меѓу нив и Никос Грујос. Таа година шест-седум луѓе се загина на бојо. На големо жалење на патриотите, на големо радување веројатно на предавниците на Република Македонија, како што денес омилено се нарекуваат луѓето во Република Македонија од страна на владеачката гарнитура, тој храбар грчки војник Никос Грујос де факто бил дедото или таткото на таткото на македонскиот премиер Никола Груевски и тој храбро загинува борејќи се за грчката држава 1940 година. Што ќе рече, почитувани гледачи, дека тие шпекулации на грчките медиуми се покажаа како потполно точни и дека тој патриотизам на македонскиот премиер Никола Груевски можеби влече корени од неговиот дедо кој храбро загина за грчката држава. Има ли уште роднини тука, македонскиот премиер? Има. Има, значи има. Има и куќата ја има и роднини има. Живее некој во куќата? Живеат. Според некои информации, пред да стане премиер, Никола Груевски има дојдено тука во селото Крошоради, се има видено со луѓето, значи сѐ уште има роднини тука во ова село. Татко му дојде. Имаме пиено и кафе. Ама Никола не знам ако дојде тука. Во изминатите 4 или 5 години, почитувани гледачи, јас постојано велев дека Никола Груевски е најголемата грчка инвестиција на македонската политичка сцена. Многумина од вас веројатно не верува на тие мои зборови. И ако и денес не верувате на тие мои зборови, на тие мои кажувања, тогаш сетете се во чие време како министер за финансии беа најголемите грчки инвестиции во Република Македонија, во чие време беше продадена Стопанска банка, беше продаден Житолукс, беше продаден Мермерниот комбинат или беше продадена Окта. И тука се поставуваат две клучни прашања. Каков македонски патриот сте вие, ако вашиот дедо така храбро загинал за грчката држава и бил храбар грчки војник? И како второ, каков голем патриот македонски сте вие, ако ја продадете македонската економија во грчки раце? Ние го видовме споменикот, значи во таа војна од 1940 година има некаде шест или седум луѓе тука од селото Крошоради кои се загинати во таа грчко-албанска војна. Заедно со четири-пет мина од Крошодари, Петканис, Лазаридис, Клопцис, беше и Никос Грујос, Груевски. Дедо му на Груевски. Колку што можеме да видиме тука во школото има кренато еден споменик и дека грчка држава и ден денес сѐ уште им изразува една голема чест, еден голем респект на тие луѓе и тие храбри грчки војници, како што пишува таму, кои храбро загина за грчката татковина. Грција му направи една мнимио, се веле по грчки, И споменик. И споменик. По грчки мнимио. И секој 28 октомври го служат. Значи, секој октомври. 28, 28 октомври. Значи, секој 28 октомври, значи, го слават. Го слават. Тога, значи, се смета како ден на загинувањето на тие луѓе. На тие луѓе. Значи, грчката држава и ден денес, значи, сѐ уште им прави чест на тие луѓе. Секоја година, секоја година. Значи, секоја година. Ние полека го напуштаме селото Крошореде, кое се наоѓа некаде на 10 километри од македонско-грчката граница. Полека го напуштаме овој споменик посветен на храбрите грчки војници, меѓу нив и Никос Грујос, дедото на македонскиот премиер Никола Груевски, кој храбро загина борејќи се за грчката држава 1940 година, а вас, почитувани гледачи, два дена пред изборите, ви упатуваме пораката: дали патриотите, кои всушност ве лажеа изминатите 5 години, се вистинските патриоти и бранители на македонската кауза?